На пресконференцијата која ја одржа раководството на боречкиот клуб Спартак, претседателот Звонко Ѓоргиев информираше дека по два месеци пауза успеа да ја оспособат спортската сала каде борачите ги извршуваат тренинзите. Со финансиска помош од приватни стопанственици од општината реконструиран е кровот, а набавени се и нова опрема и душеци. После поројните дождеви кои настана во текот на мај и јуни, салата беше прокисната целосно, имавме пауза од два месеци, немавме тренинзи. Со помош на одредени фирми, со залагање и од страна на градоначалникот, успеавме да ја санираме салата, да ја вратиме во една добра состојба и ни овозможија тренинзите да почнат во почетокот на август месец. И сметаме дека уште некои ситници има да се регулираат, но со текот на времето ќе го решиме и тоа. Инаку во сабота ќе се одржи традиционалниот турнир во слободно борење Легендите на Спартак, поранешен Андонов Колев, на кој ќе настапат борачи од 11 клуба од Македонија и два клуба од странство.